Иванка Мицковска и прашува храна што помага во топање на масти, дали можеш да ми споделиш? Па ништо поразлично од она што и го кажав на Сандра, не постои храна што помага во топање на масти. Помагаат навиките кои што ги имаш. Најчесто можеби, еве, исто како и Сандра, сметаш дека благо, леп, газирано, сокови и така натаму ти покачуваат сало и масти, но таквата перцепција е од причина што многу од вас кои што имате потреби големи за благо, најчесто имате неухранетост. Односно, тоа се групи на луѓе кои што јадат еднаш до два пати во денот, вториот дел од денот се јавуваат кризите за шеќер, кои што се изразени преку конзумација на тесто, грицки, благо, сокови, енергетски пијалоци. Тоа се многу шеќери кои што прават скокови на инсулин, падови на инсулин, најдобриот рецепт за качување на килажа и затоа сметаме дека таа храна и тие типови продукти ни качуваат сало и масти, но тоа не е така. Тоа е поради твоите навики, затоа воспостави редовност на оброци, пи повеќе вода и нема да се јавуваат тие кризи, на тој начин ќе си помогнеш да не бараш стратегија за намалување на масти.